Zdravo živo počitovanje, gledački i gledači. Z28, zbor 28. German, Germanija. Na srpsko-hrvatski je Nemačka. Тоа ќе го објасниме друг пат, ако не го знаете. Значи, Герман. Германија. Грците викаат Германија. За човекот, Германикос. Значи, ос, ес. Грците обично на сите зборови, што не се нивни, додаваат ос, ес. Така да звучат како нивни. Само ќе видите во ова издавање од каде потекнува зборот Герман. Значи, македонски Герман, сега слушате добро. Герман, громен, гром, гром, кога грми. Germit, German, grum, grum, grum. На човекот, кој што живеел на земјата, кој што ќе видел таа небеска чудна појава, со блицови, со светла, светкавици, со громови, Болскот, гром, брум. Така и звукот. Грм. Грм. Гром. Гром. Герм. Гермит. Гермит. Громит. Громот. Гром. Човекот кој што сега го викаме Словен, најјужно македонец, трачанин, србин, хрват, словенец и така понатаму, раси, руси, украинци, краинци и така понатаму, сите да ги спомнуваме, кога го слушнал тој звук јак и моќен, он тоа природно чудо, што и денеска постои, го нарекол Бог. Огромна сила. Значи, они имале страф. Громот кој ќе удри, оган. Значи, нешто опасно. Нешто многу опасно по живот. Значи, они го измислиле Богот на громот. Богот на громот, германот. Герман. И тие луѓе кои што го обожавале Богот на громот, се наречени германите. Значи, словени, тоа е словенски збор, славјански збор, македонски збор, српски, хрватски, словенски, како кој сакате, бугарски, не е важно, тракиски, дачаски. Гром. Громот, гермит, гермат, герман, громен, герман. Значи, луѓе кои што го обожаваат Богот на громот Герман. Разбирате? Толку просто и едноставно. Не може попросто да биде. Луѓето порано обожавале богови, Богот на сонцето, Богот на месечината, сите природни појави. Богот на громот. Богот на водата, Водан, Вотан, Богот на громот, значи Германи, Богот на сонцето, Сол, Вени, Сло, Вени, значи Солонце, Вени, Венети кои што го обожаваат, Сло, Сол, Сол, Вени, разбирате ли? Тоа е тоа, тоа не е моја идеја. Тоа веќе постои со векови. Ја тоа сега моментално ви го објаснувам и јас сум го прочитал во една книга. Значи,
Ова со Герман само ми дошло во глава, само да знаете, дека Богот на Громот, словените кои што го обожавале Богот на Громот се Германи. И тие Германи, сите Германи, Австрија, Швајцарија, цела Германија, цела Холандија, половина Белгија, Данска, Норвешка, Шведска, Англија, Фаоер островите, Исланд, целите Соединети Американски држави, што зборуваат англиски, Канада, сите англиски колонии, Австралија, Нов Зеланд и сегде каде што се зборува англиски јазик, и сегде каде што се зборуваат германските јазици, да знаете дека е тоа еден прасловенски збор. Јас ќе го кажам вака македонски, пошто јас зборам се македонски. Нека не се љутат бугарите и србите и хрватите и било кој друг. Значи, луѓе кои што го обожаваат Богот на Громот. Германи. Громен. Гермен. Громит. Грррррр. И сега вака да ви кажам, моето порекло, татко ми е србин, мајка ми е... Незиниот татко е бугарин, мајка и македонка, значи мојот дедо е бугарин, баба ми е македонка, од дедо ми бугарин, мајка му Станија, пра баба моја Станија и пра дедо мој Рангел, Архангел, Рангел, имаат слава Джерман, значи свети Джерман, свети Громен. Они се бугари, значи. Живеат на српско-бугарска граница. Од прилика негде на кај подрачето на Димитровград. Пирот, под Пирот, доле. Едно село. Дали постои денес или не. Се сетевам ја како дете од 4-5 години, кога беше славата Свети Герман, Джерман, баба ми ќе ме земеше, ќе испече се, значи, сите работи ќе ги направеше за слава. Колач, месо, јадење, пиење, иче и пиќе, шо викаат србите, иче и пиќе. Ќе ме земеше за рака на врата и ќе почнеше да вика: Джермане, немој да ни правиш штету! Този година немој да ни правиш штету! Немој да фрлиш оган! Немој да запалиш куќата наша, къщата наша. Дојди при нас, Джермане. Джермане, дојди при нас на вечеру. Смо ти спремили. Смо ти спремили. Сичко смо ти спремили да јадеш с нас. Да бидеш с нас пријател. Да чуваш наша фамилија. Да не ни правиш тету. Да не ни изгориш куќу. Да не ни изгориш къщата. Да не ни изгориш полињата, да не ни изгориш житото, да не ни изгориш пшенката, да не ни направиш тету. Джермане! Дојди, Джермане, с нас да јадеш тука. Припремили смо ти све. И погачу, и лебац, и месо. Све смо ти припремили. Дојди, Джермане! И ја како дете така малечка слушам, баба ми вика во ноќта по некого, никој не доаѓа да јаде со нас. Тоа што е на маса, пра баба ми Станија, бугарка, пра дедо ми Рангел, Лепоев, седиме тука, јадеме, си јадеме. Ја баба ми ја прашувам, ќе дојде ли Джерман? Вика, ко ќе дојде, ќе дојде. Јади си се, а ти дете. Јади си сега и немај гајле. Ете така, ко ќе дојде Джерман, има и за него припремено и така. Разбирате ли? Тоа е, значи, од прастаро време, пред 4000, 3000, 2000, 1000 години, 500, 100, значи, ви зборам, јас сум бил дете, јас сум роден 1972 година, ова се случило 1975-76. Луѓето верувале во Богот Джерман, Герман, Громен. Мислам дека ви е јасно. Ако не ви е јасно, испитете ги фактите. Герман,
Германија, тоа се нашите, од нашиот род. Разбирате ли? Нашите. Е, така да знаете. Поздрав до сите. Германи. Мене ме викаат Цобе Герман. Пошто живеам во Германија. Цобе германецот. Цобе шваба. Ајде, поздрав до сите. Пријатно.